На денешен ден, 19 јули. 1814 година. Роден е американскиот пронаоѓач Семюел Колт. Според неговото презиме е наречен револверот кој тој го конструирал. 1866 година. Умре германскиот математичар Георг Фридрих Бернхард Риман, кој отвори нов правец во развојот на математиката и нејзината примена во физиката и механиката. Неговото име го носат низа математички поими: Риманов интеграл, Риманова диференцијална еднаквост, Риманова сфера, Риманова функција, Риманова геометрија. 1877 година, англискиот тенисер Спенсер Гор победи во финалето на првиот турнир во Вимблдон. 1896 година, роден е шкотскиот писател Арчибалд Џозеф Кронин. Негови дела се романите „Цитадела“, „Ѕвездите гледаат од небо“, „Госпоѓата со каранфили“, „Три љубови“, „Херојски години“, „Јупитер се смее“. 1900 година, отворено е Париското метро. 1921 година, во Прилеп е роден Борка Талески, народен херој на Македонија. Тој е непосреден организатор на востанието на 11 октомври. Загина во близина на селото Плетвар, Прилепско, на 2 март 1942 година. 1992 година, во експлозија на автомобил бомба во Палермо е убиен Паоло Борселино, водечки италијански судија во борбата против мафијата. 1993 година, Република Македонија стана 175-та членка на УНЕСКО. 2010 година, умре Дейвид Ворен, австралиски пронаоѓач на црната кутија. Почнал да работи на овој апарат во 1953 година. По учеството во истрагата за несреќата на еден авион, прототипот кој го направил во 1956 година, Австралиската управа за цивилно воздухопловство го отфрли како безвреден. Црната кутија денеска е задолжителен составен дел на сите авиони.